Нема бугарин кој би го чествувал Гоце Делчев на 7 октомври. Е ставот на бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева на денешната прва средба од ваков тип. Меѓу неа и шефот на македонската дипломатија Никола Димитров, пренесуваат бугарските медиуми. Се наметнува дилемата, дали ова би представувало нова кочница за почеток на преговорите за влез на Македонија во Европската унија, но овој пат од Бугарија. Делото на Гоце Делчев може да биде мост што ќе поврзе историјата со денешнината на Бугарија и Северна Македонија, изјавил Димитров, која предводи владината делегација на средбата во Софија, пишува БНР. Вице-премиерката и министерка за надворешни работи на Бугарија Захариева дополни дека Гоце Делчев е една од личностите што треба да не обединуваат, а не да не делат. Таа изрази надеж дека до крајот на годинава експертската комисија од двете држави, која работи на историските прашања, успешно да ја заврши работата. Од македонското МНР пак информираат дека министерот за надворешни работи Димитров на состанокот во Софија уште еднаш ја нагласил важноста на договорот за пријателство, добрососедство и соработката на двете земји. Договорот за пријателство, добрососедство и соработка представува темел на мостот кој треба да не зближи. Процесот на преименување на истиот е долг, може да помине време, но со сигурни и стабилни чекори на другата страна ќе не дочека пријател. Од друга страна, бугарските дипломати притискаат мешовитата комисија да ги прифати без малку сите барања од бугарската страна, а во спротивно работата на комисијата би била бесмислена. Во денешниот текст во факти, поранешниот бугарски амбасадор во Загреб, Велизар Инчев, бара Бугарија подитно да го прекина своето учество во комисијата и следејќи го примерот на Грција, да постави свои услови за членство на Скопје во Европската унија. Според Инчев, тргувањето со националните интереси не е од вчера, но кога трговците се владеачки партии кои претендираат на монопол врз патриотизмот, тогаш штетите се тешки, а понекогаш и непоправливи.